Една од обврските кои ги имаат противпожарните единици во Република Македонија е едукација на граѓаните за заштита од пожари, преку организирање на предавања, преку медиуми и различни активности. Тетовската територијална противпожарна единица постојано врши обуки во институциите и училиштата. Станува збор за обуки за противпожарна заштита и користење на ПП апарати. Како што им служиме на нашите граѓани, значи, и нон-стоп, значи, соработката ни е и со другите институции на завидно ниво, мислим на високо ниво, кај што секогаш сме и спремни да им држиме обука, па соработката, ете, со тоа што ги учиме, значи, нашето знаење им го пренесуваме и на тие вработени, значи, на тие институции. Имаме пример кај што пред некој ден имавме една одржување на обука на вработените на една текстилна фабрика и со децата, значи, од школите, соработката ни е на високо ниво, кај што нон-стоп не посетуваат овдека, но и ние идеме, ги посетуваме. И со еден збор сакам да кажам дека соработката ни е одлична, кај што и ги едуцираме, сакаме и ги воспитуваме во врска со пожарите. Од Територијалната противпожарна единица Тетово информираат дека се отворени за соработка со сите граѓани. Секој заинтересиран може да се здобие со основни знаења и вештини за заштита, спасување и евакуација во случај на пожар и користење на ПП апаратите.